Благодарам, потпретседателе. Почитуван колега Зендели, навистина јас ги ценам овие маневри кои што ги направивте во последните година-две, од кога свативте на каде се движи оваа влада. Имено вашата коалиција беше темелена на принципи, беше темелена на некакви договори и беше темелена на надеж, меѓутоа, иако надежта речиси секогаш последно умира, вие свативте благовремено на каде се движи и се испостави сето тоа дека сте донеле правилна одлука преку она што се случуваше после тоа. Што се случуваше после тоа? Јас ги извадив резултатите од локалните избори и оние кои што се случија на 17 октомври 2021 година и оние кои што беа во текот на јули 2022 година, каде што евидентно е дека БС има направено огромен прогрес, затоа што се тргна од скутот на ДУИ и од скутот на сите оние кои што ја водат Република Македонија во погрешна насока. И преку бројки тоа во превод звучи: БС имаше на 17 октомври 8367 гласови за советничките листи, додека пак во јули 2022 9620, значи единствена политичка партија во Тетово која што има прогрес. Од друга страна, Алијанса, овие кои што се тегават тука, кои што до вчера зборуваа против владата, кои што до вчера фрлаа отровни стрели, а денес веќе гледаме дека се убаво, убаво седнати во скутот на ДУИ, имаат направено едно такво уназадување во бројката на гласови или практично нивното шурување во овој период кое што беше прочитано од страна на електоратот, ги донесе од ниво од 3912 гласови во 2021 да паднат на мизерни 777 гласови во 2022 на локалните избори. И сега ги слушаме тука колегиве од Алијанса како зборуваа за некакви тефтерчиња, а јарно, ама веќе нема потреба ни од тие тефтерчиња. Веќе секој по дома си има од функционерите на ДУИ, од функционерите на СДСМ, а претпоставувам дека и од функционерите на Алијанса, во иднина секој по дома ќе си има по еден јавен обвинител, ќе има по еден правобранител, ќе има по еден судија, па нема потреба од тефтерчиња. Кога ќе си седнат дома, ќе си разговараат за судството и ќе си кажуваат како да ги цртаат оние одлуки кои што значат само уназадување правосудството. Почитуван колега Зендели, вчера ви беше една од главните теми и навистина мислам дека овие Алијанса уште толку ќе го уништат и ќе го доведат на ниво, довербата на ниво на статистичка грешка.